Во својот билтен СВР Битола денес информира дека во периодот од 7 до 9 јули оваа година, непознат сторител во село Стровија, општина Долнени, делумно ја отстранил бетонската покривка од резервоарот за вода на јавната чешма во центарот на селото и истурил непозната црна течност и го напуштил местото на настанот. Од страна на овластени лица од Центарот за јавно здравје од Прилеп подигнати се примероци за утврдување на видот и степенот на евентуална загаденост на водата. Се работи на расчистување на случајот. Канал Визија дознава дека екипа на Центарот за јавно здравје од Прилеп зела примероци за утврдување на видот и степенот на евентуална загаденост на водата во резервоарот во село Стровија, во кој непознато лице истурило црна течност. Првичните анализи укажуваат дека физичко-хемиските параметри на водата се во границите на нормалата, а органолептичките особини се својствени на вода за пиење. Водата од каптажата до самата чешма во селото Стровија инаку не се користи за пиење, а жителите на селото вода за пиење користат од селскиот водовод.